Општина Штип годинава во делот на социјалната, детската и здравствената заштита ќе спроведе проект со кој ќе посвети поголемо внимание на маргинализираната група на граѓани. Освен локалната самоуправа ќе бидат вклучени сите релевантни институции кои може да придонесат за подобро утро на овие граѓани. Еден од проектите што четврта година се спроведува во Штип е општинско корисна работа и се покажа како одлична можност за граѓаните од социјално ранливите категории да стекнат работно искуство. Ние соработуваме со сите засегнати институции, ќе се посветиме најмногу на маргинализираните групи, оние кои што се на самите маргини, така што преку проектот Обштинско корисна работа видовме дека голем дел од граѓаните кои што се на маргините се оние лица над 50 години кои што не се вклучени на пазарот на труд. Поради одредени причини не можат да се вклучат на пазарот на трудот. Така што изготвуваме една стратегија каде што Општина Штип е дел од таа стратегија за социјална заштита, каде што ќе се ориентираме и на таа категорија на маргинализирани групи. Исто така сакаме да ги офатиме и децата зависници од IT вештини. Исто така, локалната самоуправа го подготвува и акцискиот план за роми, чии проекти ќе треба да се спроведуваат во наредните 3 години. Така, во моментот го изготвуваме и го финализираме акцискиот план за роми, каде што Општина Штип е една од 12 општини кои што влегоа во проектот на Министерство за труд и социјална политика, каде што имаме обврска да изготвиме акциски план за роми во областа домување, вработување, здравство, жената, ромка, вработување, така што при крајнје финализирањето на акцискиот план ќе го доставиме на разгледување до Советот на Општина Штип и следи негово изгласување. Акцискиот план ќе биде во време трајање од 2017 година до 2020 година. Во програмата за социјална, детска и здравствена заштита за 2017 година како главен проект е изградбата на новата детска градинка, која општината ќе гради во соработка со Министерството за труд и социјална политика.